Утре Виничани без чиста вода за пиење. Јавното претпријатие Солидарност ќе врши хиперхлорирање и испирање на целокупната водоводна мрежа во Виница. Активностите ќе започнат во сабота во 20 часот. За таа цел ги известуваме граѓаните на градот Виница во вечерните часови во сабота да си создадат одредена залиха на вода за пиење и во текот на ноќта од сабота према недела да не ја користат водата за пиење, туку само за основни санитарни потреби. Според планираното, хиперхлорирањето на водата треба да заврши во недела во 7 часот наутро. Во недела, после 10 часот, кога ќе утврдиме количините, нормалните количини на хлор, водата ќе биде спремна за консумација и нема да има никакви проблеми по здравето на луѓето. Хиперхлорирањето и испирањето на градската водоводна мрежа Солидарност го врши секоја година, согласно правилникот за хигиенска исправност на водата за пиење.